Главниот извор на аерозагадувањето во Македонија, посебно во помалите средини и понатаму е начинот на загревање на домовите и индустриските капацитети. Поради лошата економска состојба, многу домаќинства како извор на затоплување користат цврсти горива кои имаат високи емисии на штетни честички, како дрво и отпадни материјали. Емитира многу високи количества на цврсти честички во воздухот кои остануваат, бидејќи не се шират во атмосферата, остануваат многу долг период околу нас и сето тоа се регистрира на мерните станици и имаме често негативен индекс. Во моментот за среќа поради временските услови, односно ноември е карактеристичен како стабилен месец, меѓутоа оваа година поради временските услови мислам и дека добро поминавме. Имаше многу врнежи, односно струјење на воздухот. Со почетокот на грејната сезона, локални жаришта и понатаму се појавуваат во делови каде што интензивно се користат цврсти горива, особено во периоди на ниски температури и мирни временски услови. Овие податоци произлегуваат не само од домашните, туку и од истражувањата на светско ниво. Тоа е еден специфичен проблем, бидејќи тие емисиите од согорувањето на цврсти горива во домаќинствата се емисии кои што се многу блиску до нас и представуваат навистина сериозен ризик и за квалитетот на воздухот, општо и за здравието на луѓето. Куќите се обично ниски, имаат 1 до 2 ката, емисијата е непосредно во зоната кај што живееме и доколку воздухот остане стабилен, концентрациите знаат да бидат екстремно високи. Поради строењето на воздухот, односно ветерот, Штип речиси никогаш не ги надминува дозволените 35 денови со зголемени концентрации на PM честички годишно, а просечните годишни вредности остануваат под границата од 40 микрограми на метар кубен, што е еден од главните индикатори за оценка на квалитетот на воздухот. За Сител, Траје Ристовски.